И покрај тоа што просечната плата во Македонија достигна 34.354 денари во декември, таа и понатаму останува најниска во однос на поранешните југословенски републики. Колку навистина вреди просечната плата во Македонија споредено со она што за неа може да се купи кај нас и во регионот? Податоците што ги добивме покажуваат дека со една просечна плата од сите анализирани земји, ние најмалку можеме да купиме месо, сирење и сунчогледово масло за јадење. Просечната плата кај нас е доволна за 372 килограми леб, 45,5 килограми јунешка плешка, 446,4 литри млеко, 85,8 килограми кравјо сирење и 293,7 литри зејтин. Килограм јунешко кај нас се продава за 12 евра, колку што е и во Словенија, а најевтино е во Црна Гора, 8 евра. Во моментов, 1 килограм леб кај нас е поскап само од Србија, каде цената е замрзната, додека во сите останати земји тој се продава за по 2 евра. Најевтино млеко може да се најде во хрватските онлајн маркети. Македонија има слични цени на млекото со Босна и Херцеговина и со Србија, околу 1,2 евра за литар, со масленост 3,2 проценти. И цената на сирењето е најниска во Хрватска, а највисока е во Словенија. Цената на кравјо сирење е иста во Македонија, во Србија и во Босна и Херцеговина, околу 6,5 евра. Во Црна Гора има и најевтино масло за јадење, од само 1,1 евро, а кај нас и во Босна и Херцеговина чини 1,9 евра. Од друга страна, просечната плата во Македонија и понатаму е најниска во регионот.